По одличните 50 крвни единици собрани во рамки на последната крводарителска акција која се реализираше на почетокот на месец февруари, Општинската организација на Црвен крст од Делчево за утре ја најавува новата крводарителска акција во која редовните крводарители со својата масовност може да ја потврдат, а воедно и надминат оваа бројка со тоа што ќе подарат од капката која за некого значи живот. За беспрекорна организација и овој пат задолжени ќе бидат медицинските тимови од Институтот за трансфузиона медицина од Скопје и службата за трансфузиологија при Јавната установа здравственом Гоце Делчев, чија корелација секогаш резултирала со успешно организирани крводарителски акции. Минатиот месец во вкупно трите акции реализирани на подрачјето на општина Делчево и Македонска Каменица, од кои едната беше во соработка со полициското одделение од општа надлежност Делчево и граничната полиција, билансот беше над 80 собрани крвни единици, кои што одат во прилог на исполнување на годишниот акционен план за работа на Општинската организација на Црвен крст, а кој што минатата година во целост беше надминат. Редовна крводарителска акција оваа недела ќе има и во соседа Македонска Каменица, која што е закажана за петок 8 март.